Господине министре, кој ќе биде вашиот прв и најважен чекор во врска со дигитализацијата, имајќи предвид дека живееме во една земја каде што ова сфера е многу на назад или неразвиена? Државата беше многу развиена и лидер во регионот пред 15-тина години, кога за прв пат се развиваат дигиталните алатки. Граѓаните се сеќаваат на едни проекти кои што се нарекува компјутер за секое дете, интернет клубови, бесплатен интернет во определени центри. Она на што сме фокусирани, особено во овој прв период, е да што повеќе услуги кои што се достапни за граѓаните во хартиена форма, ги дигитализираме, а процесот го направиме пристапен од сечи компјутер и од сечи дом, да не мора граѓаните да чекаат во редови и да зависат од ситна корупција или од некои контакти, врски кои што ги имаат за да извадат најосновни документи кои што постојат. Ние го имаме порталот услуги.gov.mk, но за жал во изминатите години тој малку се користи, што значи дека помалку од 160.000 граѓани воопшто направиле свој профил на тој портал, но уште позастрашувачки што од нив само 0, секој од нив искористил помалку од еден документ, што значи многу од нив само се пријавиле, никогаш не искористиле никаков документ. Тоа е затоа што прво услугите што се дозволени на порталот не се најкористените, второ затоа што целиот процес некогаш и не е дигитализиран, туку само дел е дигитализиран, а потоа повторно морате хартиено да подигнете документ во управата за матични книги или некоја друга институција, и трето затоа што тој не е толку достапен, не е толку познат и популарен кај граѓаните. Во втора фаза, секако на среден и на долг рок, ние мораме да ги поврземе повеќе институциите. Нашата примарна задача е да дигитализацијата користиме како борба против корупцијата, како алатка за борба против корупцијата, и се надеваме дека во среден и долг рок ќе можеме со поврзување на институциите кои што се клучни во борбата против корупцијата, управата за јавните приходи, Царинската управа, Министерството за финансии, полицијата, нашиот централен регистар на население кој што го имаме во министерството, успееме да направиме еден систем во кој што точно ќе се знае од каде може да потекне корупцијата, како некој се стекнал со определен имот, некој функционер, некој политичар, некој вршител на јавна функција. Да зборуваме малку подетално и за двете. Кога граѓаните на пример и кои документи ќе можат да одат во тој портал и да ги земат и тие документи да бидат валидни? Во моментов 150 услуги се достапни преку тој портал. Например, малку познато за граѓаните дека извод од државјанство можете да извадите преку тој портал, извод од матична книга на родени исто така, со тоа што тој извод можете да изберете дали сакате да биде доставен хартијано до дома, да го земете од некој од нашите, односно од управите за матични книги, или пак да го добиете електронски. Проблемот е што не секоја институција ги признава тие електронски документи. Она што ќе го направиме во наредниот период е одлука, прво допис од министерство, а потоа ако треба и одлука на владата со која што ќе ги задолжиме сите институции задолжително да ги прифаќаат овие електронски издадени документи. Задача ќе биде во наредните 6 месеци до една година да ги дигитализираме сите регистри на управата за водење матични книги, па пријавувањето на новороденче, промената на некои од податоците, издавањето на документи веќе биде целосно дигитализирани и да може при поврзување со другите институции да МВР на пример сама повлече документи електронски од управата за водење матични книги, а вие да не морате да носите извод од матична книга на родени за да аплицирате за образование или пак во МВР или пак во некоја друга институција. Така што целта ни е за година дена од денеска основните услуги кои што граѓаните ги користат веќе да можеме да ги дигитализираме целосно. Зборувавте малку меѓутоа подетално како со дигитализација со до антикорупција, имајќи предвид дека граѓаните немаат информации што се случува многу со функционерите, што се случува со институциите, дали може преку дигитализација да имат повеќе информации? Сите држави, дури државите што порано ги нарекувавме од третиот свет, од Африка или од Латинска Америка или од истокот, преку дигитализација со своји напредни алатки се борат против корупцијата и тоа го прават многу динамично. Ние заостануваме за жал во тој дел. Има два важни аспекти. Првиот аспект е ова поврзување за кое што зборував. Ако го додадете и системот за јавни набавки во целиот овој комплекс на институции кои што комуницираат помеѓу себе или треба да комуницираат, вие ќе знаете или предвремено ќе знаете дека за некоја јавна набавка имаме судирни интереси. Да речеме, ако сопругата на некој функционер работи во определена компанија, веќе системот сам ќе алармира дека тој функционер не смее да се впушти во таа јавна набавка затоа што има потенцијален конфликт на интерес. Ако успееме да ги поврземе овие институции, ќе знаеме и за стекнувањето на богатството на функционерите,
но ќе знаеме и за водењето на постапките како превентивен механизам, затоа што не секогаш сте и свесни дека имате некој братучет кој што ево некоја компанија вие може и не сакајќи да влезете во некаков процес, а ова ќе ве алармира дека вие не ви е дозволено да учествувате во таквата постапка. Или ако некој ја води постапката во комисија за евалуација на јавните набавки, да знаеме дека може потенцијално да имаме судирни интереси ако некој негов брат или братучет работи во компанија која што извршува јавната набавка и тука би имало судир кој што може да се превенира. Сега тоа се прави на хартија. Секој од нас кој што учествуваме во постапките, потпишуваме изјава дека немаме судирни интереси, но тоа тешко се проверува. Вториот дел во таа комплексна дигитализација која што се нарекува е да имаме систем кој што ќе превенира поголеми кривични дела, случувањето на поголеми кривични дела и ќе ги истражува. Тука веќе зборуваме за транснационален криминал, за криминал кој што се одвива сега преку банкарски трансакции, преку квази банкарски трансакции и систем кој што во моментов е дозволен затоа што не може да биде многу детално истражен. Затоа што ресурсите човечки кои што ги имаат институциите кои што треба да го работат се лимитирани. Јас не би сакал да зборувам за тековни рокови за година, година и пол, за да не излезе дека ја лажеме македонската јавност, затоа што и се уште ги сондираме ситуациите кои што се во министерствата, но до крајот на овој мандат многу од овие работи ќе бидат или завршени или пак во напредна фаза на завршување. Најавено е веќе дека балантерот постепено ќе се укинува како алатка. Како може да обезбедиме со друга механизација да нема дискриминација при вработувањето во јавната администрација? Многу важно прашање и јас секогаш кога го комуницирав балансерот, не го комуницирам од етнонационална позиција како етнички македонец или како некој кој што ги мрази останатите етнички заедници или не сака да соработува со некоја етничка заедница во Македонија. Грешката што се правела со балансерот е тоа дека насила ги тераат граѓаните да се да бидат нешто што не се, за да се вработат. И јас не ги обвинувам граѓаните, затоа што, знаете, кога не сте вработен определено време, веќе немате критериум по кој што ќе се водите и да речете, добро, јас ќе бидам чесен, но нема да бидам вработен, гледајќи колку нечесни има во државата, тоа е голема вина на институциите. И втора вина на институциите е тоа што се измени алатката балансер незаконски, за да отсликува население кое што воопшто не живее во Македонија и јас не навлегувам во нивната етничка припадност, но треба по закон да се следи само етничката припадност на граѓаните кои што живеат во Македонија. Таа неправедност ја исправивме и сега балансерот ја отсликува реалноста во државата согласно пописот од 2021 година. Она што треба да размислуваме како решение е како целосното укинување на балансерот ќе значи па и целосно почитување на законот, затоа што законот и темелната вредност на уставот вели дека соодветната и правечна застапеност е нешто кое што е наш темелен принцип. Така што треба се размислува кој е пристапот. Јас зборувам за промена на методологијата за вработување во согласно со законот за вработени во јавниот сектор. Некои од колегите министри или другите политички партии зборуваат за нов закон. Кој механизам да се избере? Треба да биде механизам кој што ќе гарантира дека принципот ќе се почитува. И тоа треба да биде обврска на секој раководител на институциите, секако со определени одредби кои што ќе значат регулирање. Јас сум повеќе за превентивно регулирање, нешто што ќе каже внимавајте во вашата институција, не го почитувате процентот на соодветна и правична застапеност, морате во наредните 6 месеци, една година да се апроксимирате со тоа барање. Така што се надам дека во оваа насока ќе одиме, затоа што на крај нам ни се потребни квалитетни лекари, ни се потребни квалитетни правници. Во моето министерство особено ми се потребни квалитетни IT инженери кои што ја разбираат проблематиката. Кој јазик го зборуваат дом? Која националност, која вера се е од третостепено значење, од никакво значење. Јас многу ќе се радувам ако во ова министерство имам уште десетици добри инженери, независно од тоа од кој крај на државата дојдат или кој јазик го зборуваат.